Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. И денес во текот на попладневните и вечерните часови ќе има локална изразена нестабилност на некои места. Значи, да нагласам, локална нестабилност не значи дека насекаде ќе има врнежи и многу пати кажувам дека не може на секој километар два да се прецизира точно каде би врнело, туку по реони. Гледаме Струмичкиот, Радовишкиот регион, околу Беласица, потоа Плечковица, Кочанскиот, Виничкиот регион, Делчево, Кривополанечко, Беровскиот регион, северно можно е околу Кумановскиот регион, Јужно-Скопскиот регион према Велес, јужно-југозападно од Велешкиот регион, можно и во Велес, потоа Тетовскиот, Гостиварскиот регион, Кичевскиот регион, Крушево, Македонски Брод, јужно према Охридскиот регион, во реонот на Галичица, Ресенско-Преспанскиот регион, Битолско-Прилепско, потоа Неготинскиот регион према Радовиш, Кавадаречко јужно према Кожув. Ете, ова се местата каде што би имало локална поизразена нестабилност. За кратко време може и пореен дожд, на некои места можно и град. Понестабилно време се очекува утре, вторник. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.